Камий на 16 години го запознава Ерик. Тие лудо се заљубуваат и основаат семејство. После 25 години Ерик ја напушта Камий за помлада девојка точно на новогодишната ноќ. Камий одеднаш се навраќа назад во времето. Пробувајќи да го промени минатото, таа сепак повторно ќе се влюби во Ерик, но сепак не знае како ќе заврши нивната приказна. Камий назад во времето. Вечерва во 22 часот.